На само ден пред посетата на Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан и два пред доаѓањето на помошникот државен секретар на САД за Европа и Евроазија Филип Рикер, иднината на законот за обвинителство и борбата против криминалот се исфрла како една од главните теми за разговор. Потребата од сузбивање на оваа широко распространета појава како еден од главните услови за преговори со ЕУ не е ништо ново, но секако новонастанатата ситуација во земјава отвара шанса државата по многу години конечно да влезе во длабинска борба против криминалот и корупцијата. Затоа се свесни во Брисел, па затоа пред два дена евроамбасадорот Жбогар кажа дека очекува носење на законот за обвинителство, кој секако ќе даде квалитативна и квантитативна динамика во процесот. Функционално јавното обвинителство, функционира и самото специјално обвинителство. Точно е дека специјалната обвинителка Јанева Даде поднесе оставка, тоа е земено предвид, свесни сме за тоа. Меѓутоа, ќе се продолжи да се функционира до 15 септември, а до тогаш има доволно време за политичките лидери да размислат на кој начин ќе продолжи работата на специјалното обвинителство. А побрзо да размислуваат ќе придонеси комесарот Хан, тој утре изутрина ќе има средби со државниот врв, но и со лидерот на опозицијата Мисковски, а на тоа се гледа како на обид за доближување на ставовите на партиите за важниот закон за обвинителство. Според информациите кои доаѓаат од Брисел, можно еврокомесарот Хан да остане на истата функција уште 5 години, односно да биде реизбран на функцијата, што секако е повеќе од добра вест за земјава. Во петок пак доаѓа нашиот стар познаник, поранешниот амбасадор на САД во земјава Филип Рикер. Тој сега има многу повисока функција во Стејт департментот, што секако дава дополнителна тежина на посетата. Покрај со претседателот, премиерот и политичките лидери, најавено е тој да се сретне со 8-те независни пратеници на ВМРО-ДПМНЕ во собранието. Покрај поддршка за компромисот околу законот за обвинителство, 20-та политичари кои еден по друг доаѓаат во земјава, се очекува да охрабрат земјава да продолжи со напорите годинава да ги почне преговорите со ЕУ.